бидат замајувани од вакви вести кои што се креирани, лажни, имаат за цел да дезинформираат и да ја дефокусираат јавноста. Еве, чисто ве охрабрувам како новинари да ги побарате договорите од претходната година и договорите од оваа година од Службата за општи заеднички работи и да ја направите споредбата. И тука да го поставиме прашањето додека секојдневно пласираат вести за повисоки цени, како е можно договорите да имаат пониски цени од оние кои што биле склучувани претходно. Дополнително ќе ви дадам уште еден податок, а тоа е дека прометот е зголемен за 15,5% од услугите. Па, мислам дека доволно соопштивме пред јавноста и мислам дека ваквите вести кои што имаат за цел да дезинформираат, едноставно ќе ги покриеме со кажување на вистината. Не е точна веста или има таква набавка? Јас мислам дека ви одговорив конкретно на прашањето, ве охрабрувам да ги проверите договорите од Службата за општи заеднички работи и да направите споредбата и да видите кои се оние кои што дезинформираат, а која зборува вистина.